Централен дневник на регионалната К1. Најновите информации од регионот Македонија и светот ги донесуваме веднаш по најавите. Останете со нас. Зголемено присуство на безбедностни сили во Гуманово. Затворени за сообраќај две улици. Со реконструкција на една од зградите во специјалниот завод Демиркапија ќе се подобрат условите за живот на штитениците. Работодавците во Обштина Чашка заинтересирани за новите мерки од проектот Македонија вработува. Во превентивна акција во Куманово денеска е зголемено полициското присуство на Кумановските улици. Полициско засилување има и председиштето на повеќе јавни институции, но ситуацијата на терен е мирна. Во меѓувреме и во Косово е извршена акција во која претресени се куките на осумничените кои учествувале во судирите со полицијата во Куманово. Две Кумановски улици денеска има забранет пристап за автомобили. Се работи за превентивна акција на полицијата на улиците 11. октомври и Тодор Велков. Освен зголеменото полициско присуство на терен е мирно. Нема истрели, нема специјални единици и граѓаните страна на полицијата се замолуваат да не се крева тензија без посебна причина. Полициско засилување има и пред на Обштина Куманово, Полициската станица, Основниот суд, како и пред други институции. Вработените пак во сите овие јавни институции се на своите работни места. И од локалната самоуправа апелираа да не се креваат тензии и внимателно да се следи акцијата. Инаку, Косовската полиција сообшти дека денеска претресувала неколку куки во Косово на етнички албанци, осомничени дека учествувале во судирите со полицијата во Македонија. Ова акција е последица на изјавите на македонските лидери дека вооружени лица од Косово се терористите кои се обиделе да ја дестабилизираат Македонија. Трибина на тема функционална наспроти и деструктивна демократија се одржа во Велес. Трибини и средби со граѓани се организираат за запознавање на граѓаните со моменталната ситуација во земјава. Според подем, демократијата треба да функционира преку разговор. Преку трибини и средби со граѓани, подем ги запознава граѓаните со моменталната ситуација во Република Македонија. Трибина на тема функционална наспроти деструктивна демократија се одржа во Велес. Сведоци сме на последните случувања, а ние сакаме да ја прикажеме вистинската ситуација, вели председателот на подем Живко Јанкуловски. Партијата повика на воздржување од одење на протести, затоа што веќе во прашање е државата а ние сакаме едноставно да да ги повикаме на на смирување на духовите меѓу граѓаните затоа што Република Македонија е позната уште од а, и пред 100 години како ние одзедо едноставно па сега кога да не се повторува истото нешто значи мораме да го спречиме тоа и мораме да ги повикаме нашите граѓани на тоа Сепак, подем ја дава поддршката на митингот кој на 18 мај го организира ВМРО ДПМНЕ, кој, како што рече Енкуловски, има за цел смирување и ќе даде поддршка на мирот. Демократијата треба да функционира преку разговор, порача Драган Димески, генерален секретар на подем. Демократија не е организирање на протести и насилно рушење на власта. Организирање на терористички напади, Туку треба на мирен начин да се седне, да се разговара, да се надмине политичката ситуација во Република Македонија, да се врати опозицијата во Собранијето, бидејќи Собранијето е храм на демократијата во Република Македонија. Подем ја поздравува лидерската средба за надминување на политичката криза во Македонија. Проценките се дека ќе се одржат неколку средби. Ти е повика на функционална демократија. Нарушената безбедност на состојба во Македонија закана за економијата. Туризмот и земјоделието се гранките кои се први на удар. Во неголемиот туристички регион во Македонија Охридскиот, туристичките работници велат дека сезоната започнала добро. Капацитетите се распродадени. За сега нема откажани резервации, иако чести се евувањата на странските туроператори. Со цел добивање на точна информација околу безбедносната состојба во државата. Би сакале да апелираме, бидејќи одредени министерства во Република Србија им сугерираат на туристичките агенции туристите да не патуваат низ територијата на Република Македонија поради неодавнешните случувања. Апелираме до нашата амбасада во Белград, во Хрватска, во Словенија да не ни се случи од најдобро објавувана сезона, туристичка сезона што што ја очекуваме, да биде да испадне најлоша. За реконструкција на една од зградите во специјалниот завод Демиркапија ќе се подобрат условите на штитениците. При посетата на специјалниот завод, министерот за труд и социјална политика Диме Спасов најави дека министерството и во наредниот период со низа активности ќе ги подобри условите за згрижување на лицата со најтежок степен на интелектуална попреченост. Министерот за труд и социјална политика Диме Спасов беше во посета на специјалниот завод во Димир Капија, целта на неговата посета е одбележувањето на почетокот на втората фаза од реконструкцијата на зградите во специјалниот завод. Министерството за труд политика започна интензивна соработка со заводот уште во 2013-та, кога целосно беше реновиран така наречениот блок А, а сега се започнува со реконструкција на друга зграда. Денес се започнува и со реконструкција и целосно реновирање на блокот Ц во специјалниот завод Демир Капија. Вкупно средства за ова реновирање се обезбедени од околу 1 милион денари. Понатаму ќе продолжиме со следните фази на реконструкција. Со оваа реконструкција ќе се заокружат 50% од реновирањето на сместувачките капацитети. Тоа значи дека во изменати од две годишен период се обезбедија поубави услови за престој на околу 100 лица. Во веќе реновираниот блок А сместени се околу 60 штитеници. Сега во оваа фаза го реновираме комплетно од менување на санитарни чворови, електрика, клими и и се она што е потребно, се со единствена цел да го э, подобриме живењето на лицата со интелектуална попреченост, а овде ка се сместени негде околу 53 штитеници со тешка и длабока ментална ретардација. Министерот Спасов најави дека во наредниот период со низа активности ќе се подобрува сместувачкиот капацитет за да се обезбедат по квалитетни услови за сгрежување на лицата со најтежок степен на интелектуална попреченост во Македонија. Во специјалниот завод Демир Капија, во моментов се сместени 235 лица. Дополнително, како Министерство обезбедихме од Агенцијата за заплене тимоти и од над 2000 парчиња облека и постелнина за корисниците во специјалниот завод Демир Капија. Министерството и понатаму ќе проложи да го помага функционирањето на оваа институција и да го надградува вработениот кадар, со што би се подобрили условите за работа во неа. Работодавците од Обштина Чашка се запознаа со новите мерки за вработување од проектот Македонија вработува. Пакетот мерки нуди зголемена економска моќ, редовна плата, подобар и поквалитетен живот. Работодавците во Обштина Чашка заинтересирани за новите мерки за вработување преку проектот Македонија вработува. Со поддршка од државата ќе се отвараат нови работни места, а приватните работодавци ќе ги развиваат бизнисите преку намалување на трошоците за работа. Пакетот мерки носи сголемена економска мок, редовна плата, подобри по квалитетен живот со повластено вработување на неколку групи невработени граѓани. Работодавците ќе бидат ослободени од плакење на придонеси од 3 до 5 години. Мерките се многу корисни. А, ние и претходно се информиравме за сите тие. имаме во предвид да искористиме некоја од мерките со тие поволности. Малко е проблем што нашата работа е со сезонски карактер, меѓутоа да, имаме луѓе кои што може да, да ги да ги искористат тие мерки. Наскоре се очекува и отварање на подрачна канцеларија на Агенцијата за вработување во Обштина Чашка. На тој начин сите баратели на работа ќе имаат лесен пристап до информации за активните мерки за вработување. Тоа е од големо значење за работодавците, затоа што ќе имаат можност да ги добиат сите оние информации кои што државата веќе ги пласира и помага за нив, едноставно им помага и нив, а тие преку таа помош кој што ќе ја добијат имат можност да ни вработат наши луѓе од нашата обштина. Проектот најде на позитивни реакции ке приватниот сектор ни с цела држава. Во обштина Велес веќе се започнати неколку процедури за вработување во фирми кои ги исполнуваат условите. Воопштина Велес привршува хоризонталното и вертикалното обележување на коловозот. Двете главни улици, Благој Гјорев и 8. септември, како и улиците од левата страна на градот, се веќе обележани. Кон крајот на месец септември, најави градоначалникот Чадиев ке започне реконструкцијата на тротоарите во Централното градско подрачје, кој тие ја најавија пред еден месец. Во изминатиот период во општина Велес хоризонтално и вертикално се обележува коловозот согласно документацијата. Обележени се главните улици Благој Ѓорев и 8 септември, како и улиците од левата страна на градот. Овие месеци треба да заврши обележувањето. Од локалната самоуправа најавија реконструкција на коловозот кај кружниот тек во центарот на градот. Денови ве чекаме да се доврши дел бидејќи сакаме да го реконструираме кружниот тек асфалтот околу кружниот тек и да почнеме со асфалтирањето на улицата која води, или паралелна едносмерна улица која води до спојот со улицата Благо односно 8. септември на горниот дел кај Јаборите. Неодамна завршија реконструктивните активности за менување на старите дотраани плочки со нови бекатонски на тротуарот пред судот. Кон крајот на месец септември најави Чадиев дека ќе започне реконструкција на тротуарите кои ти ја најавија пред еден месец. Најавувам дека ќе поставиме и елег сите а, барикади во потфатот од комерцијална банка се до жито доле на тој сегмент, затоа што травелинските плочки за жал се искршени од страна на добавувачите на Тинекс и другите камиони што се качуваат и тоа мора да го забранеме. Пролонгирањето на реконструкцијата на најавените тротоари во Централното градско подрачие е поради изградбата на инфраструктурата во индустријските зони, а пред се во индустријската зона Караслари. Обштина Велес ќе информира јавноста дека утре со почеток од 5 часот до 6 30 часот ќе се спроведе првото авионско третирање. Границата на третирањето е езеро Младос, село Отовица, местност Јарбош. Потечењето на Вардар од Север до село Башино село. Низград Велес се до на реката Бабона и село Горно Караслари. На запад границата започнува од населбата Превалец. Преку населбата Керамидна, кон фабриката Киро Кючук и селото Горно Оризари. Со третирањето ќе биде целото градско и приградско подрачје, реката Вардар по целото течение на овој потек. Се известуваат пчеларите во времето на третирањето и 3-4 часа потоа да ги затворат кошниците со пчели заради можност од влијание на средството со кое се врши третирањето врз безбедноста на пчелните семејства. Во случај на врнежи, прскањето ќе биде одложено за наредниот ден, информираат од општина Велес. На клиниката во Скопје, жена од Кавадарци се бори за живот по напад од својот сопруг. Во викендица во Кавадарци е пронајдено мртво момче. Тав Македонија воведува автоматизирана паркинг наплата на Скопскиот аеродром. Средношколците ставија крај на кампувањето пред Министерството за образование и наука и денеска се враќаат на настава. Во паркот на новинарите наспроти Мон повеќе нема шатори и кебиња, а средношколците по три недели спиење под отворено небо и над еден месец бойкот на настава повторно седнуваат во школските клупи. Револтирани од односот на ресорното министерство, но заплашени за нивната безбедност, тие велат дека иако се повлекуваат, нивната борба за подобро образование е ставена во мирување на обстојува. Дополнителен поттик за нив се собраните над 15.000 подписи во знак на поддршка од граѓаните, а што се однесува на собраните средства од донации, тие велат дека ги донираат за основното училиште во Караджик, кое изгоре за време на полициската акција во Куманово минатиот викенд. Трагична вест денес ги потресе Кавадарчани. Во викендичка на Тиквешко езеро било пронајдено починато момче родено 1989 година. Според првичниот преглед на доктор не се забележани траги на насилство, но евентуалната обдукција ќе ги покаже вистинските причини за смртта, изјави под на Савара Велеса Стойковска. Стојковска. Од секторот за внатрешни работи веле се известуваа за уште еден несрекен случај. Во Кавадарци вчера била нападната жена од собствениот сопруг пошто 58 годишниот Кавадарчанец околу 16 часот. Во полициската станица Кавадарци сам пријавил дека ја нападнал неговата 59 годишна сопруга. Полицијата веднаш излегла на лице место каде е констатирано дека од засега не утврдени причини пријавителот и задал неколку удари во предалот на главата на неговата сопруга, при што се здобила со тешки телесни повреди. Истата е пред пренесена во јавната здравствена установа Обшта болница Кавадарци, од каде е препратена во градска хируршка клиничка болница на Омохридски во Скопје. Медицинскиот персонал во градската општа болница 8 септември, кој викендот беше ангажиран за лекување на повредените полициски службеници во акцијата во Куманово, се откажува од понудената награда, една плата плюс, и истата сакаат да биде примената за ранетите и семействата на загинатите полицајци. Поред информациите на вебпортал Здравство 24, ваква одлука едногласно била донесена на вчерашниот редовен утрински колегиум на лекарите во болницата. За време на акцијата во оваа здравствена установа биле примени 11 повредени припадници на безбедносните сили, шестми на поради сериозноста на повредите биле оперирани. Во болницата се уште на лекување се 5 полицајци. Нивната здравствена состојба е стабилна и полека се опоравуваат. Тав Македонија најавува дека од вторник на аеродромот Александар Велики во Скопје ќе воведе автоматизирано плаќање паркинг и цените ќе останат исти. Поставени се три паркинг машини, од кои две на паркинг просторот и една во терминалната зграда во салата за пристигнување. Автоматизираното плаќање на Александар Велики ќе може да се прави во готово и со платежни картички, исклучиво во денари. Во првите денови од воведување на услугата, вработените на Тав Македонија ќе стоат во близина на паркинг машините, со цел доколку има потреба да им помагаат на патниците во процесот на плаќање, се вели во сообщенијето до медиумите. Сад ке помогне во истрагата за користење хлорни бомби во Сирија, почина славниот музичар Биби Кинг од председател Барак Обама изјави дека доколку се потврдат информациите за напади со хлор во Сирија, изведувани од режимот на Башар Аласад, сад и меѓународната зедница, ке действуваат тоа веднаш да престане на пресконференцијето по Американско-Арабската средба на највисоко ниво во Кемп Дејвид, Обама рече дека е запознаат со тврденијата за користење на хлор во бомбите, кои поради тоа имаат ефект на хемиско оружие хлорот сам по себе може да не се води како хемиско оружје, но неговото користење во вакви напади треба да биде забрането, рече Обама. Тој додаде дека доколку се потврди користењето на хлор од страна на сирискиот режим, сад действуваат заедно со меѓународната земница и Организацијата за забрана на хемиските оружја. Славниот музичар Биби Би Кинг почина во 90-та година од својот живот во неговиот дом во Лос-Анджелес. Веста за смртта на легендарниот гитарист ја потврди и неговиот адвокат. Кон почетокот на април, славниот музичар беше хоспитализиран поради дехидрација, предизвикано од диабетисот од кој боледуваше повеќе од 20 години. Набрзо потоа беше повторно хоспитализиран поради дехидрација и помал срцев удар. Неговите легендарни песни за секогаш ќе бидат запаметени од публиката, а списанието Rolling Stones го смести на третото место на својата листа на 100 најголеми гитаристи на сите времиња. Повеќе од 700 мигранти од Мијанмар и Бангладеш стигнале во Индонезија откако рибарите ги спасиле од бродолом во водите на покрајината Ачех на северо на земјата, обиве полицијата. Според првите информации што ги добивме, малезивската морнарица ги вратила до поморската граница со Индонезија, рече шефот на полицијата на локалитетот Лангза, кај што се спасени луѓето кои се истоварале. Пристигајќи во индонезиски територијални води, Пловилото на мигрантите доживеало бродолом, а рибарите веднаш им пристапиле на помош. Според им служби, имало вкупно 712 бегалци. Утре по петти пат ќе се одржи меморијалниот турнир Зоран Паунов, Вардар и Металург финалисти на ракометниот куб. Гочерска спаси три меч топки и се пласира во полуфиналето. Вечерашното дерби без резултатско значење, но со хуманитарен карактер. По петти пат на градскиот стадион во Велес ќе се одржи меморијалниот турнир во чест на прерано починатиот велешки фудбалер Зоран Паунов. На теренот, ревиално силите ќе ги одмерат екипите составени од ветераните на борец и ветераните на македонската футболска репрезентација. Пред официјалниот почеток на надпреварот, организаторите најавуваат и гости од естрадата. Во 16.30 часот почне настанот, значи ќе настапат Ламбе Албаковски, и Некс Тајм и Владко Лузановски Од 17 часот почнува надпреварот, два пати по 35 минути ти очекуваме да дојат Саша Чирич, Митко Стојковски, Тони Мицевски, председател се надеваме на Футболска федерација Илчо Гергиевски. Од организационниот одбор на турнирот, предводен од Панче Кјумбев, велат дека е редкост да се одржува ваков настан во чест на спортисто од крадот. Велес редко давал спортисти од калиброт на Зоран Пунов и за жал повеќе не е меѓу нас. Значи јас го го вреднувам него во истиот ранг со Пепи Маносков, со Владимир Темелков и такви извршни мија. Значи тоа е можеби според сите мисле најдобриот фудбалер на Велес на сите времиња. И редно е ние како град и како спортисти да се потрудиме неговото име да не остане заборавено. Организаторите по завршувањето на турнирот најавуваат и покренување на иницијатива градскиот стадион во Велес да го носи името на Зоран Паунов. Тоа е предлог кој се од на Велес. Се надам дека после три ноќи се сега ќе седнеме некој организиран обр и ќе доставиме едно барање и ќе се распрашаме прво во општина кои кои потребни документи треба да ги пресобереме. Мислам дека општина Велес и градоначалникот Тасчиев се испан во преса тоа што верувате калибар фудбалерот калибарот на Зоран Паунов прашање дали во ќе имаме во редното Велес. Турнирот годинава доби поддршка од локалната самоправа, јамното препријатие Парк Спорт, кој стопанисува со стадионот, како и повеќе приватни субјекти кои придонесува во организацијата. Вардар и Металург се пласираа во финалето на ракометниот куп на Македонија, откако во полуфиналните мечеви славеа над Зомимак, односно Пролет. Вардар го декласираше Зомимак со 46 према 25, додека Металург славеше над Пролет со 24 пр. 20. Зомимак на Вардар му се спротистави само во првата половина од првото полувреме, потоа црвено црните го подигнаа нивото на својата игра и стигнаа до убедлива победа. Металург вложи многу труд за да слави над пролет. Тој во текот на целиот меч беше во игра за Пласман во финалето. Македонската тенисерка Лина Георческа се пласира во полуфиналето на со во бол, откако во решавачкиот сет со Наталија Вајдова од Словачка го доби тај брекот со 8 спрема 6 и потоа спаси три меч топки. Четвртфиналето со Вајдова не почне најдобро за нашата тенисерка, која го загуби првиот сет со 6 спрема 3 во гемови, а до средината на вториот сет го бркаше водството на ривалката. На крајот од Гјорчевска го доби со 7 спрема 5 во гемови. Во полуфиналето Гјорчевска ќе игра против Агнес Букта од Унгарија. Кошаркарите на Кливленд се пласираа во финалето на Источната конференција. Во пресрет на завршниот Final Four турнир во Кошаркарската Евролига, денеска беа прогласени најдобрите во ова надпреварување. Вестите од меѓународниот спорт во продолжение. Кошаркарите на Кливленд се пласираа во финалето на источната конференција од како славија во шестиот надпревар на гостувањето против Чикаго на вкупна победа од 4 спрема 2, додека Хјустон славеше против Клиперси во Лос-Анджелес со 119 спрема 107 и Израмни на 3 спрема 3 во полуфиналето на западната конференција. Дилаведова беше предводникот на Кливленд до триумфот од 73-94 со 19 постигнати поени, а Леброн Джеймс имаше 15 поени и 11 асистенции. Кај Чикаго, Батлер дуелот го заврши со 20 постигнати поени. Хјустон пак изремни на 3-3 благодарение на колективната игра. Шест кошаркари завршија со двоцифрен ефект, меѓу кој предводеше Харден со 23 поени. Хауар дуелот го заврши со 20 поени и звонредни 21 скок. Смит имаше 19 поени, а Бреер на истиот дополни и 10 скока. Екипите на Севилија и на Днипро ки играат во финалето на Лига Европа оваа сезона, откако во полуфиналето беа подобри од своите ривали италијанските екипи Фиорентина, односно Наполи. Финалниот надпревар Севилија и Днипро ке го играат на 27. мај во Врашава. Бранителот на трофејот Севилија, Синоки и реваншот оствари победа над Фиорентина. Со 20 спрема 0, и со вкупни 5 спрема се избори за своето четврто финале во ова надпреварување. Днипро во Киев го победи Наполи со 1 спрема 0. со голот на Јевхен Селезнов во 58. минута. Тој е јунак на својот тим бидејќи беше стрелец на голот на првиот дуел, кога резултатот беше 1 спрема 1. Днипро со 2 се избори за финалето. Во пресрет на завршниот Final Four турнир во Кошаркарската Евролига, која ќе се одржи во Мадрид, денеска беа прогласени недобрите во ова преварување. Лауреат е Србинот Немања Бјелица, кој го понесе признанието, најкорисен играч, односно МВП. Бјелица е дел од недобрата петорка, во која се уште и неговите сонародници Милош Теодосиќ од ЦСКА Москва и Бобан Маријановиќ од Црвена Звезда. Шпанецот Филипе Рейс од Реал Мадрид и Василис Спанулис од Олимпијакос. Признанието Алфонсо Форд, кој му се доделува на недобриот стрелец, отиде во раците на Тело Рочести од екипата на Нижни Новогород. Брајан Данстон од Олимпијакос е избран за најдобар дефанзивен играч, а србинот Богдан Богдановиќ од Фенербахче Улкер го понесе признанието за најперспективен играч. Втори идеален тим на Евролигата го сочинуваат Нендо Деколо од ЦСКА Москва, друга Гаудлок од Фенербахче, Руди Фернандес од Реал Мадрид, Девин Смит од Макаби и Анти Томиќ од Барселона. Денеска имавме сончево време со повремени облачни периоди. Еве какво време не очекува утре. Ви благодарам на вниманието почитувани. Останете и понатаму со програмата на К1. Пријатно!